Обштинскиот училишен сојуз, Обштина Газибаба и фудбалскиот клуб Маджари организираа спортски дружења на околу 200 ученици од 3 до 5 одделение од 6 основни училишта во Газибаба. Имаме дечиња од 3, 4 и 5 одделение, се со цел да од мали нозе дечињата ги насочиме кон правилен физички развој и кон цел да го засакаат спортот. Така да ние како Општина Газибаба и Општинскиот сојуз училишен спорт правиме вакви активности за најмладите, па така да и тука заедно во соработка со фудбалскиот клуб Маджари ги донесовме дечињата за да ете преку вакви спортски активности да ги насочиме децата да го засакаат спортот и да продолжат понатаму со спортување. Целта на фудбалскиот клуб Маджари е децата да го засакаат фудбалот како спорт, а Општинскиот училишен сојуз со наставниците по физичко и здравствено воспитување им даваат голема подршка во нивните активности. Сакаме да го анимираме спортот во Општина Газибаба, посебно фудбалот. Ние од фудбалскиот клуб Маджари знаеме дека Општина Газибаба располага со голем број на деца и очекуваме дека тука има голем потенцијал и за нашиот клуб за воиднина да се појават нови таленти за фудбалската игра. Општина Газибаба не излезе во пресред за ова настан, имаме добра соработка и со градоначалникот и очекуваме и понатаму да имаме соработка се во интерес значи на ова општина да се појават доста таленти и да станат успешни спортисти. Општина Газибаба и натаму ќе дава подршка во спортската едукација и усовршувањето на децата.